Порадоко бойците која јаше лепо преритори биле многу хендикеписани Джон Ве исто Ваја Терп, Загортене и други онда која јаше ле табо и идале у пустинјите у град кој ќе влезат по салуните барле да најдат БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење БУРЕК! Е, тоа за разлика од ипа црвека па еволутивно кој што се развивало, увек кога идела покај баба и табу, тоа корпичката носела покрај осталите за бирници, што са, носела сирење ово на тестенини, али наравно мајка ја увек и пакувала и поеде комат четврто ово оно, тако звани БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење БУРЕК! Со спадач, тоа било исто познато е дека попај го обожавал тоа и он управо заради тоа отворил за седвичара, тој ствари бурекчиница било, меќутим затоа што не бал таза јогурт, децата го избегавале, олива го оставила, баджо се чарила со друг и така настанал тој цртич ово што го викат БУРЕК! Тој у војска е најболја баренда шо ќе ти ја дат, увек се тепат војничината кој за четврт, кој за осмика, ова меѓутим, малку да не се оддалечи во темата, шо сакам да кажам ја у ствари. Ја живеам на втори спрат исто тамо на тој бурек жилицата, една школе гдам баш доле кој се собрава деца, ги гледам галама, тискачам на прозор, деца бе, што сакате ме ова, ајде бегај тоа кој ми вика мене, чичо миле, а бе немој да јадеш многу. БУРЕК! Јади сибит. Абе, зошто деца сте така неваспитани, сега ќе изајбаве, ја вика бебе, знате ли вие како се прат глупи деца? Они викате, не знам, е, ќе го прашате татко ти. И они земава камења, почнава да ме гаджат, и јас се тргнав овака само и кој рече каменот дънг, у прозорот на овој функционеров. Нечу да го именувам ја сега, тој одно до ние што не купи Тойота закасни, затоа што беше да купи БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење. БУРЕК! Тоа е изврсна посластица, меѓутим ја не знам зошто Елвис Присли прави овака досадни песми што са без рефрен. Тоа најверојатно пошто Америка, они пецат на лепче, ние не пецаме на риви, а осим тоа нема турда за бурек со сирење. А сум чул од други извори, а и од други апчери дека Елвис Присли БУРЕК! Не поштуе многу, затоа што он вака повеќе е љубител на бели пецива, джевреци и исто БУРЕК! Тоа за него луксус било, затоа што он бил пушач и увлекувал дубоко, а може и плитко. БУРЕКот е ребек дело и вајарско е дело природе. И то. Тоа би било да не дожиме многу. Хвала.